Од 14-ти потпорол на Општинска организација СДСМ Битола. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, без идеи, без никакви резултати зад себе, само пред избори се сеќаваат на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ и Талески на битолчани им ветија газификација, топлификација, нов стадион, нова спортска сала, затворен базен, полигон за полагање возачки испит. Меѓутоа, ништо од ова не направи. Не прифатија ниту да се изгради клинички центар во Битола, ниту пречиствителна станица, градинки и други проекти од суштинско значење на граѓаните на Битола. Тоа се виртуелните проекти на ВМРО-ДПМНЕ во Битола, што никогаш не се реализираа. Ама затоа, додека битолчани осиромашуваа, додека битолчани се труеа од воздухот кој го дишат, додека невработеноста се повеќе и повеќе растеше и поради тоа најголемиот дел од младите се заминаа во странство, Никола Груевски и Владимир Талески во изминатите години едноставно мислеа на изборна измама, провизии, тендери, на Мерцедес од 600.000 евра. Од Ставески, Јанкуловска пак слушнавме дека Талески е корумпиран криминалец, кој за матни договори бара поддршка од Коце Трајановски преку ЗОС. ВМРО-ДПМНЕ едно зборува пред граѓаните, а друго прави. Тоа е таа виртуелна реалност што повеќе не поминува. Времето на Никола Груевски помина. Сега граѓаните имаат само една идеја. Збогум, Никола, за спас на Македонија. Благодарам.